900 матуранти од Штипскиот, Струмичкиот, Кумановскиот и Вардарскиот регион сакаат да студираат надвор од земјата. Мотивацијата им се квалитетните студиски програми, признатите дипломи, но и семејството кое им дава поддршка, покажаа резултатите од истражувањето на Штипскиот правен факултет. Во овие четири региони за државна матура се пријавени над 3500 матуранти. Бројките од анкетата се поразителни за оние кои сакаат трајно да се иселат. Кај оние кои што не би се запишале на универзитет, тие се околу 30%, реално гледано од четврта година, исто така постојат околу 23, 24% кои што би сакале да се иселат. Стојановски забележува дека привремената миграција за студирање во странство многу лесно преминува и во трајна, и ова, како што вели, е сериозен проблем. Во странство најмногу сакаат да студираат матурантите од Штип, Македонска Каменица и Струмица. Ова е резултат на поагресивната промоција на странските универзитети, пред се од Словенија, која има класична демографска стратегија да привлече население од целиот регион. Во рок од 5 години забележано е дека се дуплирал и бројот на одлични ученици во средните училишта. Тоа се пак перцепции, што значи е индикатор дека компетитивноста и во средните училишта се зголемува, како и на ниво на универзитети. Борејќи се за ученици и за сопствен рейтинг, очигледно или имаме навистина добри генерации, или во системот имаме намалување на критериумите. Тоа се две претпоставки. Матурантите од четирите региони своето образование во странство сакаат да го продолжат во Словенија и Бугарија, а на домашните државни универзитети ги бираат Свети Кирил и Методи од Скопје и Гоце Делчев Штип.